Стар Дојран доби вода. Заменет е моторот на пумпата во бунарското подрачје Деребеш. Ова за Канал Вис го потврдија од комуналното претпријатие Полин, чии што екипи цела ноќ работеле на местото на дефектот. Вчера градоначалникот Ангов рече дека прават максимални напори да се санира проблемот, но огромен предизвик била самата локација, затоа што станувало збор за длабочина од околу 50 метри и непристапен терен, па целиот процес на замена одел речиси рачно. Прегоре моторот на пумпата која што снабдува со вода, меѓутоа имаме пронајдено мотор, се работи активно на вградување на тој мотор за да профункционира водоводот. Инаку тоа е макотрпна работа, еве, ги известувам граѓаните дека правиме максимални напори за санирање на тој проблем. Даваме максимално сѐ од нас за да биде решен и да биде снабдено населението со вода. Од комуналното претпријатие велат дека за да се надмине ваков проблем во иднина, при евентуални дефекти на водоводната мрежа, населеното место да не остане без вода по неколку денови, ќе треба да се размислува за бушење на нови бунари во околните водни подрачја.